Влезот на Филип Морис во тутунски комбинат значи сигурност и стабилност за тутунарите, бидејќи имаат бизнис партнер кој е број еден во светот во својата индустрија, вели премиерот Груевски. Тутунарите не мора да стравуваат за откупот, бидејќи овој светски бренд им дава сигурност за оствареното производство. Оваа компанија која држи најголем дел од пазарот во светот, праќа сигнал од другите инвеститори дека Македонија е одлична за правење бизнис, вели Груевски. Нивното присуство не само што ќе значи стабилност за тутунарите, не само што ќе значи можност во иднина да има и одредени инвестиции, не само што на нас како држава ни помага една компанија државна од минатото да застане на своји нозе, влегувајќи во едно вакво партнерство, туку ќе значи и сериозен сигнал до другите светски глобални корпорации, дека овдека во Македонија е добро место за правење бизнис. Дека Македонија е лидер во реформите, говорат и прогнозите на Светската банка за раст на економијата за оваа и следната година, вели премиерот. Тоа според Груевски е потврда како треба да се води економија во една држава, и тоа во услови кога во светот владееше најголема финансиска криза. Заживувањето на економијата во едно вакво време, и тоа со највисоки проценти на раст споредено со сите земји во Европа, говори дека работите во економијата одат во добар правец. Тоа не значи дека немаме проблеми, тоа не значи дека немаме проблеми со невработеност и слично, но работите се движат во добра насока. И во тој правец, охрабрени од овие резултати, ќе ги продолжиме политиките со кои што доаѓаме до вакви резултати во едни вакви тешки околности, и се разбира, постојано ќе ги надградуваме со нови идеи кои што дополнително веруваме ќе го забрзаат расот. Според прогнозите на Светска банка, за 2014 година во Македонија се очекува реален раст на брутодомашниот производ до 3%, а во 2015 до 3,5%.